ден, гледачи, добар ден. Ете, сите сме сведоци како со изборот на песна за Евровизија се воведуваат новини. Наиме, еден исти певач пее различити песни, а оваа година имаме двајца певачи певат различити песни и, пошто сега имаме нови закон за локална самоуправа, наш предлог е да имаме и нов, и значи на избор на градоначалник. Наиме, различити пејачи да пеат иста песна. Иста песна, текстот е ист, би ве замолил да обрнете внимание на текстот. Сеа секој си има своја хореографија и различити аранжман на песната, меѓутим, како тоа практично изгледа, би ве замолил да погледате. Народе македонски, сос какви идеи си ти? Доста беше, разбуди се, свести се, не спи ти. Не знаеш кој си, што си, и другите не знаат. Срам голем е за тебе, сам да се не знаеш. Повторувам. Срам голем е за тебе, сам да се не знаеш. Така е! Така е! Ете, тоа беше првиот кандидат, на некој начин на изворно изведена мелодија, текстот впечатлив длабоко, да видиме како иде сега другиот пејач, како би го испеал и истиот текст во друг аранжман. Едно, два. Народе славомакедонски, ти не знаеш кој си, што си, а и другите не знаат. Срам голем е за тебе, ти сам да се не знаеш. Срам голем е за тебе, ти сам да се не знаеш. Ете, гледате, мислам, хореографија, одма се гледа ова. Да видиме сега третата варијанта. Не знаеш кој си, што си, и другите не знаат. Срам голем е за тебе, сам да се не знаеш. Море, срам голем е за тебе, сам Ете, гледате како се треба на време да се почне, овој го фати предизборниот болк и мораше така со пантомима све да се заврши. Драги гледачи, ете, што да ви кажам, се надевам дека обрнавте доволно внимание на текстот, заради тоа што судбината на овие избори останува у ваши раце, да не кажам, сами сте си криви за тоа што ќе си посадиме. Биле Паника за вашата телевизија од оваа неформална средба со гледачите. К15!